Денеска сме собрани тука во библиотеката во Прилеп за да го промовираме еден наш проект. Тоа е граѓански иницијативи за образование за клима и енергетска ефикасност, која што го спроведуваме во пет општини. Во Македонија и Прилеп е една од општините каде што го имплементираме овој проект. Целта на проектот е да ги зајакне капацитетите на граѓанските организации да влијаат врз образовните процеси во процес кој што ги вклучува и училиштата и општината, се со цел да направиме една програма за слободни часови во средните технички училишта со кои што учениците ќе се запознаат со поимот за енергетска ефикасност и кои што ќе добијат вештини со кои што понатаму би можеле да ги употребат при нивното понатамошно вработување. Европската комисија пропишува дека до 2020 година 3 милиони нови работни места ќе се отворат во зелената економија, а и тоа е нешто што Македонија има голем потенцијал да го спроведе и на нашата територија, со оглед на тоа што имаме недостиг на кадри кои што се обучени за енергетска ефикасност. И сметаме дека учениците од техничките училишта во Прилеп имат извредна можност да капитализираат врз тоа, врз градежната индустрија и врз индустријата за енергетска ефикасност. Денес во општината Прилеп се реализира партнерскиот проект кој што е со GoGreen. Ние од Рома Перспектив заедно вклучени во целата активност која што се спроведува, се со цел да ги вклучиме средните општински училишта кои што ги имаме како стручни да се вклучат во процесот на неформалните активности кои што ќе помогнат во делот за повеќе информации и изучување на енергетската ефикасност во делот на образованието, кои што ќе бидат и делот факултативни предмети за да може да се повеќе и повеќе да таа тема да почне да прераснува во сите образовни институции во општина Прилеп. Ова е интересна програма која што финансира проект за енергетска ефикасност во јавните институции, во предпријатијата, фабриките, секаде. Добро би било да се имплементира што повеќе, бидејќи многу средства од Европска унија и ЕУ фондовите во иднина ќе бидат наменети за енергетска ефикасност, а преку вклучување на училиштата, едукација на младите, ние ќе добиваме во иднина и образовани кадри кои ќе може да прават и имплементираат проекти за енергетска ефикасност. Тоа е иднината на Прилеп, на Македонија и на целиот свет. Услови кој ќе види грејната сезона, Прилеп не го спомнува за Чанче. Има мала криза сега, Трамп не поддржува се од Скунија, че се среда да на Прилеп на еден предходен нашен проект, каде што се обезикаме кампички во Обштината, во Димекс, во договорените објекти, каде што ги има кампички во Дегитарбрев. Тука сме за да разговараме и да дискутираме за зелени работни места. Што беше назначено од страна на градоначалникот,